Невработена самохрана мајка за 1000 денари долг за судски трошоци треба да плати 90 пати повеќе, односно 90.000 денари. Таа денеска беше на протестот пред Министерството за правда и порача дека нема пари да го прехрани детето, а не да плати огромни извршителски камати. Сега долгот веќе не е 60.000, негде околу 90.000 со тоа што имало асистенција на полиција, значи нивните трошкови што дошла до кај мене дома, адвокатски трошкови и т.н. И секојдневно значи ми врши притисок, стјавуваат на телефони да платам без разлика на тоа што јас доставив дека сум самохрана мајка и невработена во овој момент. Стравува дека може да го изгуби и домот на нејзините родители затоа што со извршителски налог е попишана покутнината која оди на продажба. Они веќе го попишаа, значи ставија налепници, значи во куќата на мојот родител, на мојот татко. Значи попишаа регали и сите тие работи што се значи покупнина. Засегнатите граѓани потпишаа изјави и поплаки и ги доставија до Министерството за правда, од кое бараа да се истражи и стави крај, како што велат, на неконтролираното извршување. Еден од нив е Атанас Ѓорѓиевски, кој за долг од 600.000 денари платил двојно. Извршителот, без разлика на све, наплатил долг од 1.300.000 денари. Со ова решение, значи, што е направено, ова решение е донесено во некој си 2008 година, а извршителот наплатил во 2009. Од тогаш навака секој месец ви наплатува? Не ги наплати од 1.300.000. Ви кинеше од? Ништо не ми кинеше, него директно имаше пари, тие пари мене ми ги украде. Иницијаторите на протестот од Сдруженијето Стоп за извршителите уште еднаш апелираа до надлежните итно да се престане со блокирањето на сметките на граѓаните и инкасирањето пари од грбот на граѓаните за огромни извршителски камати. Да престане блокирањето на сметките. Тоа е запишано во законот тоа е член во законот за платен промет под кој нема директна ингеренција Министерство за правда, но има ингеренција целата влада, значи Министерство за финансии. Тој член каде што на извршителите им се овозможува да блокираат сметка во банка е нечовечки. Сметка од 1000 денари, таа не смее да застари. Сведоци сме, значи, извршителите, освен што го крадат народот, гледате, има информација дека во текот само на 2019 година 20 милиони евра, повторувам, 20 милиони евра се наплатени од државните институции. Значи, извршителите, освен што го крадат граѓаниот, ја крадат и државата. Од Стоп за извршителите најавија дека секој вторник ќе протестираат пред Министерството за правда, се додека не престане, како што велат, неправедното ограбување на граѓаните.